почитуван заменик министер, министерот немаше смелост да се соочи со фактите и болната вистина за Ресена и Преспа. За овој брз трансфер и јавување по телефон за вие да се појавите тука, предпоставувам немаше доволно време да ви извести за што се работи, за каков амандман. Значи, јас побарувам 22 милиони денари за изградба на социјални станови за бегалците од Мала Преспа. Не знам дали сте биле во Царина, не знам дали сте го виделе објектот на македонски железници, меѓутоа овие луѓе дефинитивно живеат во субстандардни услови. Оваа работа, социјални станови, е ветена од ВМРО ДПМН. Значи, 4 изборници куси на нас. 2008, се извинувам, 2008, 2009, 2011 година, реков, може би не ветувал за ова министер Савески, меѓутоа ветувал неговиот колега од владата, Зоран Конјановски. Со оглед на тоа што министерот го повикат на совест, човечност, хуманост, солидарност, амандманот моншалантно беше отфрлен од страна на министерот, морам да потенцирам и нешто што колешката Кузмановска пред некој ден го кажа во реакција, во реплика на една од дискусиите на нашите колеги, кој што кажа дека ВМРО ДПМН работат според програма и проекти врзани за рокови. Од овде, одговорно тврдам, дека во Ресен дефинитивно ништо не е направено во изминативе 6 години. Сведок на неработењето на ВМРО ДПМН единствено е јарболот на сред площад. Веќе наведо фредица на проекти кои што се нотирани во програмите на ВМРО ДПМН, меѓутоа до ден денес не се реализирани и покрај тоа што во очеките на градоначалникот стои дека биле наводно реализирани. Ресенчани велат исак од лажни ветувања. Го подсетив господинот министер дека во март месец имаше закажано трибина, март месец 2011 година, имаше закажано трибина во Ресен, меѓутоа, заради блокираност на улиците, магистралниот плат, кој што беше бетониран со мраз, и то мраз од пола, од метро и пол, а трибината беше одложена и закажана повторно за април месец. Во програмата на ВМРО ДПМН, почитуван заменик министер, е ветен автопат, автопат за релацијата Битола, Ресен, Охрид. Не знам колку скоро сте патувале на кај Ресен, на кај Охрид, преку Битола, меѓутоа предпоставувам знаете во каква состојба е овој пат. И до кога ќе се лажиме? И до кога зборуваме колешке Бонева за работи кои што се ветени од ВМРО ДПМН, меѓутоа 7 години не се реализирани. Колешка Дина, не се расправајте со колегите што ви дофрла. Се јави колешката Бонева за процедурално. Колешке Бонева, сте се јавиле за процедурално, ќе ви дозволам процедурално. Не ми се обраќате ни мене додека говори колешката, бидејќи го сметате редот во седницата. Имате право на процедурално. Значи, деловникот ви го дава правото. И правото не ви ускрата. Меѓутоа, не можам да ја прекинам колешката на сред говор за вас да ви дадам процедурално. Тоа си е ваша оценка и можете после процедуралното да окажете. И затоа, дека говори колешката, ве молам да не дофрлат. Колешке, ве молам по амандманот. Благодарам, председателе. Значи, уште едно посетување, 2006 година, ветивте откупно дистрибутивен центар. Го нема. Го нема. 2006, 2008, 2009, 2011, во секоја програма пишува. Го нема. Реконструкција на градски водовод. Ветено, нереализирано, не е ни почнато. Мада во очето пишува, демек, продолжуваме, продолжуваме, ама продолжуваме, знаете што е? Продолжуваме е глагол што означува трајање, дејство. Ова не ни почнало. Која е логиката на нешто што не почнало да се пишува, продолжуваме? Натаму. И иронијата да биде уште поголема, знаете што заменик министер. Дури и јас во три наврати поднесувам амандмани. Се со цел почитувани колеги од ВМРО ДПМН да ве подсетам на ветеното. Поднесувам амандмани токму за работи кои што вие сте ги ветиле во програмата. Поднесувам амандман за откупно дистрибутивниот центар, поднесувам амандман за реконструкција на градски водовод. Живи били па видели. И да ве подсетам, око не ви трепнува, значи секој амандман
кој што се темели еве на ветување на ВМРО ДПМН без апсолутно размислување го отфрлате. Ветивте две тениски игралишта. 2006 година. До ден денес ништо. Меморијален центар, институт за престанското јаболко, автопат Битола Ресен Охрид, нижи микро да си бајам. Затоа порака од ова место до моите сограѓани. ВМРО ДПМН почитувани граѓани ве лажеше. Отфрлањето на моите амандмани значи само едно, дека никогаш буквално немала намера нити пак да ги реализират овие ветувања. И од тука порака господине заменик министер за Ресен. Барам струја. Пети ден во Ресен и Песпа нема струја на минус 19 степени. Барам нафта за основните школи затоа што децата 5 дена учат безпарно. На вистина нема смисла ова што го правите. И секој мој настав, секоја моја реплика од денес па натаму ќе биде повик до вас. Струја за Ресен, нафта за школите во Ресен. Благодарам. Благодарам колешки Димнаци.